Евроколедж на 13 декември годинава организираше свечено доделување на дипломи на последната генерација на дипломирани додипломци и постдипломци при Евроколедж Куманово. На свеченоста во зградата на Општинскиот комитет им беа доделени дипломи на 50-тина студенти од 19-тата генерација на дипломци на колеџот. Поздравувајќи ги студентите и родителите, директорот на Евроколедж, господинот Љубиша Петрушевски, истакна дека Евроколедж, кој влегува во 23-тата година од своето постоење, е најстарата приватна високообразовна установа во државата која сѐ уште активно работи. Ние имаме долга историја и сме навистина горди со тоа. Јас би се навратил на таа историја и би ја поделил накратко на три главни периода. Првиот период беше од самото основање на колеџот, значи колеџот е основан на 11 ноември 2003, што значи неодамна славевме полни 22 години, влегуваме во 23-та година. Првиот период на Евроколеџ беше во време кога не постоеше де факто приватно образование. Со гордост може да кажам дека сме и најстарата приватна високообразовна установа во Македонија, бидејќи во 2003, кога ние се оформивме, тука постоеа заедно со нас само ММ колеџ и Њу Јорк колеџ, кои веќе не постојат, за жал. Така да останавме најстара приватна високообразовна. Мислам дека тоа е податок кој треба да го знаете. А во периодот од 2003 до 2008 година, заедно со Министерството за образование и Акредитацискиот одбор, го создававме образование. Државата ем не знаеше, ем не сакаше некако да го прифати приватно образование, така да заеднички, со заеднички напори го создававме, како создававме темели за тоа што треба да изгледа и како треба да изгледа високото образование со приватни, да кажеме, провајдери. Од наша страна, основна функција беше што повеќе да учиме од познати институции од Соединетите Американски Држави, од Велика Британија. Значи, не кажувам ништо ново ако кажам дека тие два система се најразвиени системи во светот, така да, ако сакате да направите квалитетен производ, логички е дека треба да учите од најдобрите. Ние тоа го правевме и тоа е процес кој сѐ уште трае. Значи, нашите темели кои ги поставивме од 2003 до 2008 се заснова со бројни партнерства, како што веќе Наташа кажа, работевме и со Универзитетот од Ливерпул, и со Уелс универзитетот, работевме со Kensington College of Business, со London City College, со многу институции, пред сѐ од Велика Британија, кои ни помагаа да полека буквално научиме како работи глобално образование. Воедно, нормално, работевме и на тоа да ги запазиме стандардите кои од нас ги очекуваше Министерството за образование и Акредитациски одбор, така да 2008 година добивме конечно и македонска акредитација, иако реално тоа не беше нашата главна цел. Нашата главна цел беше да научиме и да даваме британски дипломи или американски дипломи, а македонското образование ни беше во втор план. Но под притисок на Министерство за образование се согласивме дека ајде ќе даваме и македонски дипломи. Така да, тој прв период се заврши со приспособување и со учење, никако другачие не можам да го кажам. Вториот период кој може да го кажам грубо од 2008 до 2018 беше период кога темелите што ги имавме, основите кои ги имавме, почнавме да ги умножуваме со додатни партнерства, ама и со учество во разни асоцијации. Наташа го спомна Идеал. Идеал е скратенка за International Distance Learning League. Значи, ние направивме едно тело за далечинско акредитација на далечински институции кои имаат далечинско учење. Во тој проект, значи, ние бевме телото кое акредитиравме заедно со врвни универзитети од Соединетите Американски Држави, од Азија, имавме од Филипини, имавме од Индија, имавме од Бангладеш, имавме од Малезија. Го научивме оној друг дел, кои се тие стандарди кои се потребни за една институција да работи И на таков еден начин. Сега размислите, ние го тоа направивме во 2011, што се случи во 2020, кога почна ковид, нели, сите отидовме онлајн. А ние веќе бевме тело кое знаевме како тоа треба да се спроведува и акредитиравме институции за еден таков вид на образование. Према тоа, тоа ни даде шанса да го научиме образовниот бизнис и на еден начин на кој порано не знаевме и на кој никој не го применуваше овде. Како и да е, во 2018 година секако се вративме на оригиналната идеја дека наместо да се распрашуваме, иако бевме успешни, добивавме награди, почнавме со Еразмус програми, бевме најдобри во Еразмус програма едно време, пред 7-8 години бевме најдобро пласирани на шангенска листа од приватни. Сепак мислев, дојдовме до идеја дека треба да се фокусираме на еден универзитет. И тогаш дојдовме до идеја, дојдовме Лондон Метрополитен. За самиот квалитет и успешноста на оваа институција се произнесе и академскиот тим на Евроколедж, па така на присутните им се обратија професор доктор Марија Младеновски и професорката Фросина Николовска. Дипломата што денес ја добивате не е крајна дестинација во вашето професионално надоградување, туку билет кој ќе ве води кон нови можности и нови искуства. Пред вас се нови предизвици, а вие треба да се соочите со предизвиците, да размислувате критички и да дадете свој придонес во општеството како компетентни и одговорни професионалци. Волт Дизни рекол: „Сите соништа може да станат реалност, ако имате храброст да ги следите.“ Затоа, бидете храбри. Знаењето што го стекнавте, нека биде темел врз кој ќе го градите вашиот идентитет, а дипломата поттик да поставите нови, повисоки цели во вашиот професионален живот и да ги остварите вашите соништа. Ви посакувам секој избор што ќе го направите во иднина да биде воден од интегритет, од желба за напредок и подготвеност да создавате вредности во професионалниот и личниот живот. Ви посакувам среќа, успех и исполнет живот, личен и професионален. И уште еднаш, во име на професорите, честитки на сите дипломци и многу успех во понатамошниот живот. Свесни сте дека завршува еден значаен период од вашиот живот, значаен етап од животот ви претстои и се надевам дека добро сте спремни и добро ве подготвивме ние од професорскиот кадар на Евроколедж и целокупниот персонал на Евроколедж, всушност, да успешно се справите со сите предизвици кои ги носи вашиот иден професионален пред се, но и општествен живот. Ве очекува турбулентно, динамично општество, општество на промени, како што милува да каже еден теоретичар на промени Грахам, промени кои се случуваат со темпо побрзо од нашето сваќање за нив. Но јас верувам дека вие сте спремни да се адаптирате, да се прилагодите на сите тие промени, но, од друга страна, јас верувам дека, следејќи ја таа некоја авангардна црта која помалку или повеќе сите ја поседуваме во Евроколедж, почнувајќи од деканот, па сите ние помалку или повеќе, нели, сметаме дека имаме, и ви ја имаме пренесено, барем во еден дел, и на вас, за да можете и самите да иницирате промени, и тоа во насока на поголема слобода, повеќе правда, поголем квалитет на живот и конечно заживување на еден мериторен принцип и во професионалниот, и во целокупниот општествен живот, според кој знаењето, способностите, вештините конечно ќе дојдат до израз. Визави и, значи, сите оние значајни општествени вредности, човешки вредности, визави оние, за жал, квази вредности кои доминираат во не само нашата економија, туку особено во културата, во политиката и во другите сфери од општественото живеење. Јас верувам дека ве оспособивме и за тоа. Можеби некого ќе разочарам, верувам дека не, меѓутоа можеби, кога ќе кажам дека образованието не завршува овде, вашето образование не завршува, ниту вашето, ниту било чие. Значи, образованието е процес кој нема крај. Како што рекол, нели, Кришнамурти, значи, не е доволно да прочитате книги, тој е индиски еден филозоф, ниту да положите испити. како идни банкари, службеници, менаџери, претприемачи, сметководители, јас верувам дека ќе се и понатаму надоградувате во вашите знаења, а сметам дека базичните знаења ги имате веќе од овде. Евроколеџ на таков начин успешно ја заокружи работата во 2025 година, кога успешно дипломира и нова генерација на дипломци од првиот и од вториот циклус на студии по програмата на Лондон Метрополитен Универзитетот и оствари ново партнерство со Каризма Универзитетот, кој е национално акредитиран универзитет од Соединетите Американски Држави. Како круна на сите напори, Акредитацискиот совет за високо образование на Република Северна Македонија неодамна ја обнови акредитацијата на Евроколеџ за студиите на вториот циклус по бизнис администрација за периодот од 2025 до 2030 година. Сите овие активности ја потврдуваат успешноста и стабилноста на колеџот како еден од лидерите на приватното образование во државата. Куманово е една од трите пилот општини во која започна проектот Пат кон превенција, моделна политика за превенција од радикализација и насилен екстремизам. Претседателката на Советот на општина Куманово Ивана Ѓоргиевска, раководителите Александар Јовановиќ и Александар Крстевски, претставници на општинската администрација и стручни служби во општинските средни училишта вчера присуствуваа на работилница организирана од мисијата на ОПСЕ во Скопје, Центар за истражување и управување на политики и организацијата ХЕАДАХ. На работилницата беа презентирани детални согледувања за почетокот на проектот од страна на кумановскиот тим. Евалуаторите на проектот работата на тимот ја оценија како најдобра, бидејќи нашата локална самоуправа подолго време активно е вклучена во сродни проекти, бележејќи најнапредна фаза на ниво на Македонија. Министерството за внатрешни работи соопшти дека вчера во 15 часот во СВР Куманово 43-годишна жена од Куманово пријавила дека истиот ден околу 9 часот и 30 минути во училишен двор на Средно општинско училиште во Куманово, нејзиниот малолетен син бил физички нападнат од друг малолетник, при што бил употребен тврд предмет. Полицијата презема мерки за целосно расчистување на случајот. По обилните врнежи од дожд во изминатиот период, акумулацијата глажња бележи зголемено ниво на вода, информира раководителот на Кумановско-Липковско поле Дарко Живковски. Тој смета дека не постои ризик од недостиг на вода во текот на летните месеци следната година. Врнежливиот период во изминатото ни донесе доток на доловите со удолиците, како и пораст на водостојот на реките Брезјанка и Гошинка, од кои се полни глажња. Моментално имаме 10 милиони и 400 илјади метри кубни вода во акумулацијата, што е доволно вода за цела година за водоснабдување на градот Куманово. Во идниот период има сѐ уште доток. Се надеваме дека браната ќе биде надополнета, да дојдеме и до преливање, така да имаме сигурно водоснабдување. Секако не постои ризик да немаме вода за пиење во текот, нели, на летните месеци кои наредната година ќе пристигнат. Имаме вода за пиење, како и за наводнување. Со успешна сезона успеавме да имаме наводнување, зголемена површина на наводнување во овој исклучителен тежок и сушен период кој беше, благодарение на вработените водоредарите кои дадоа максимум да не се губи секоја капка на вода да биде сочувана и исто така благодарност до разбирање на земјоделците кои исто така и кога имавме период на рестрикции, имавме мал дел на земјоделци кои не ја почитуваа забраната, односно рестрикциите за наводнување на земјоделските површини, за што имаме и соодветни пријави до надлежните органи. Во исклучително тешка и сушна година успеавме да имаме 500 хектари наводнување и градот да го обезбедиме со вода за пиење, така да очекуваме уште поповолни и подобри. Липковската брана, како што знаеме, зависи од нивото на глажња, моментално и од таму се врши водоснабдување, целиот цевковод започнува од Липковската брана, моментално таму имаме 1 милион метри кубни вода за дистрибуција на вода за пиење за градот Куманово. Просечните потрошувачка е од 600 до 700 илјади месечно метри кубни на вода за вода за пиење. Полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Куманово вчера лишиле од слобода 18-годишен државјанин на Египет поради сомнение дека во транзитниот центар во Табановце одзел предмети од контејнер, сопственост на Општинската организација на Црвен крст Куманово. Тој бил приведен во полициска станица и против него до Основното јавно обвинителство Куманово е поднесена кривична пријава по брза постапка. Гимназијата Гоце Делчев неделава свечено ќе ја одбележи 25-годишнината од двојазичната настава во училиштето. Свечениот настан ќе биде организиран под мотото „25 години двојазичност, два јазика, една иднина“, а ќе се одржи во четврток во Кубус салата на Центарот за култура Трајко Прокопиев со почеток во 12 часот. Министерството за внатрешни работи официјално го одбележа завршувањето на проектот Градење на хибриден образовен систем во Министерството за внатрешни работи на Македонија, со кој се поставуваат темелите на современ, одржлив и технолошки напреден систем за полициска обука. Проектот, реализиран во партнерство со мисијата на ОПСЕ во Скопје и со финансиска поддршка од Сојузна Република Германија, Кралството Норвешка и дополнителни придонеси од Финска, во изминатите години овозможи суштинска трансформација на начинот на стручно усовршување и професионален развој во рамки на Министерството. Општина Куманово започна со отстранување на урбаната опрема на угостителските објекти кои немаат одобрение за нејзино поставување согласно одлуката донесена од Советот на Општина Куманово, а поодамна имаат добиено решение за нејзино отстранување. Откако сопствениците не ги отстранија дивоградбите во предвидениот рок, им беше доставен налог за отстранување, по кој тие можат самите да ги отстранат или да чекаат тоа да го стори општината, пошто ќе треба да ги надоместат направените трошоци, велат од Општина Куманово.